Денес на пожарот на територијата на општина Јажинце, кој што се одвива во овие стрмни ридишта, дејствуваат трите ер трактори на Дирекцијата за заштита и спасување. Пожарот се одвива на ваков терен сличен на овој овде, со тоа што е исклучително стрмно, густи трња, густи грмушки низ кои што човек не може да се движи. Од тие причини пожарникарите не може да дејствуваат, затоа денес работат трите ер трактори со концентрирано дејство на неколку точки, каде што имаме намера истиот да го пресечеме и да не дозволиме негово ширење. На тој начин ќе воспоставиме делумна контрола, а можеби до крајот на денот и целосна контрола на овој тежок за гасење пожар, што значи дека тој ќе остане активен, но во контролирано подрачје. Голема благодарност до тројцата храбри пилоти на Дирекцијата за заштита и спасување, кои што секојдневно се на работа, пожртвувано работат, ризикувајќи при тоа да летаат ниско над пожарите, со намера да ги изгаснат и на тој начин да помогнат на македонските граѓани да го зачуват нивниот живот и здравје, но и нивните материјални добра. И уште повеќе природата, вегетацијата, која што секојдневно се уништува од повеќето пожари кои што ги имаме на територијата на државата. Safety first.